Па, видете, вака, кошарката во последните неколку години доста се измени. Значи, со самата смена на генерации и доаѓање на помлади генерации, така играта се менуваше. Така да сега ние треба да се прилагодуваме врз нивните потреби, што значи денеска играта е доста побрза, се решаваат, се наоѓаат брзи начини на решавање на нападите, значи многу се трча. Така да, како што кажав, ние сега треба да се прилагодиме на нивната игра и начинот на тренирање. Значи, во претходните генерации, да не кажам, секоја генерација си има свое добро, значи секоја генерација си има свои придобивки, така да со самиот тој начин така и ние треба да се прилагодуваме и да го подобруваме сето тоа. Единствена работа што ни останува е да створиме работна етика, волја и љубов кон кошарката и тоа треба да не води само понатаму и да не влече само погоре. Значи, секоја акција е базичен основ за секој успех. Така да ние го направивме првиот чекор, се собравме тука и секој нареден чекор само треба да го надополнуваме. Оваа екипа се состои скоро од, релативно е млада екипа, се состои од кошаркари од Куманово, имаме три засилувања од странство и две што се од другите градови на нашата држава. Според нашите очекувања и начинот што скоро после 20 години изборивме пласман во првата лига, женска кошаркарска лига на Македонија, сакам да кажам дека сме доста задоволни. Ова полусезона имаме појачување Едина Муса, која игра на позиција бек. Мислиме дека ќе направиме одлични резултати со неа. Наредната утакмица ја играме после две недели одмор од купот, значи на 10 март, и мислиме дека ќе направиме исто добар резултат. Играме против Баскет Кам и тоа е тоа.